ангажман, а ја прекина соработката со Шкендија откако му заврши договорот. Се има многу понуди и се очекува набрзо да биде официализирана соработката на Ферхан Хасана. Емини. Емини. Војна комбинација со Бесарт Ибраим и исфрла Битанг од Вардар. Еке осмата. Мицевски прва сезона е во Вардар. Попов. Жуниор. Зейнулај, слободен удар. Ират напад. Повторно со број 17 Зейнулај, но ја губи топка. Алими, Мурати. Многу грешки на фудбалерите на Шкендија. Битанг, грешат и Вардарци, но сега со број 8 тоа е Мицевски. Враќа кај Ибраими, пред малку и голманот на Вардар Гачевски се лизна. Убава идеја на Алими и сега проблеми во одбраната на Вардар. Јуфо, Битанг. Битанг, добар потек Барсепов. Битанг. Новак. Десно го има Тошевски. Попов. Само до Нафију. Нафију. Ке нападја. Нафију. Урати. Нафију. Во дуел со Битанг и мора да има овде прекршок за домашниот тим. Има и жолт картон за Битанг. Со... Вардар некако по традиција со турбуленција на тренерската позиција и минатата сезона беше така на почетокот. Јова тргна со Бабунски, а Брдаровски со Нафију во дуел. Битанг. Убаво сочека Битанг. Брдаровски, тука е и Барселди со 1-0 од петата минута. Битанг. Добра контрола на Битанг. За него ова е втора се губа топката домашните. Алими. Сега се на 30-на метри од голот. Вардар, фудбалерите на Шкендија на средината и сега Брдаровски. Битанг. Брдаровски. Грешка на Нафију, не беше сконцентриран и сега игра многу слабо во овие 41-2 минути. Убеден сум дека Васовски ќе го извади од игра многу брзо, ако не и на полувремето. Во офсет Барсегјан, примети дека е во недозволена позиција. Ими. Битанг. Што подалеку од својот гол. Алими. Мораше да се очека. Нафију, Алими. Оу, каков добар потек на Алише. Мурати. Емини, Нафију. Емини, сега ново. Новаш. Две минути продолжува Ставрев. Прекршок сега нема. Битанг. Јуфо. Брдаровски, Битанг. И тоа е прекршок и за жолт картон. Ако го задржи критерија 35 минути, иако според мој впечаток и лично мислење е дека Јуфо ќе се потрудат и да дојдат до пресврт. Но според играта на двата тим, стојано со времето, Пејтула и пред Јуфо, Ибраим и краде топка Жуниор. Жуниор, одличен потек на Жуниор. Битанг. Враќа кон Новак. Битанг. Цветановски од Ина Мурати. Тука и Алими. Цветановски, добар потек. Јуфо, Јуфо. Може да биде ова непријатно по Шкендија. Тизира иницијативата на противникот Битанг. Брдаровски имаше опасна игра и можеше да е по-офанзивен во составот. Битанг. Цветановски, пронофетуа, се извинувам. Битанг.
Сега Барсагјан отиде лево, а Поп Златанов ќе игра десно. Денеска во Тетово, Лира, Битанг. Поп Златанов очекува топка, ја добива. И сега во дуел со Мици, враќа Битанг. Прекршок за Шкендија. Бојку Жуниор греши Тошевски. Шкендија добро поставена. Вардарци стигнува до израмнување во Тетово. Битанг. Слободен удар и ке има жолт картон за Жуниор. При 2-1 не се снајде баш најдобро, иако си играч повеќе. Од друга страна, делуваше и делува доста сигурно. Еве сега топка за Ип. Поп Златанов, Битанг. Со број 23 го видовте. Ек од мечот во Тетово. Шкендија 2, Вардар 2. Може би кога секе се земе предвид, ова е веројатно и Бериша. Битанг. И натаму Битанг со топката. Тошевски. Мици, Емини, Тотре.